И додека градовите блескаат во празнични светла, а мирисот на богатите трпези се шири низ домовите. За илјадници наши сограѓани Божик не е ден за славење, туку уште еден тежок ден за преживување. Само во Охрид околу 600 семејства живеат на рап на екзистенција. За дел од нив богата трпеза за празниците е само желба. На прва линија за помош се службите на Црвениот крст кои се трудат да внесат барем малку радост кај ranливите семејства. Денеска имавме еден случај на семејство кое што е самохрана мајка со 4 дечиња и кое што имаше потреба од некои средства за хигиена, прехранбени производи, така да денеска наш тим ојде на локацијата на тоа семејство и им однесе најразлични прехранбени производи, средства за хигиена, дури леп со паричка. Бројката е тука, околу 600 семејства, тоа што не значи дека е тоа вистинскиот број. Има навистина луѓе семејства кои што се срамат и да пријават дека имаат потреба од нешто, но тоа го гледаме. Зголемениот раст на трошоци, на цени на најразлични производи си го прави своето, така да и оние кои што навистина се некоја средна класа доаѓаат во ситуација да треба да побараат помош или да најдат начин како да ги задоволат своите основни потреби. Во овие зимски денови на граѓаните од социјален ризик им се потребни дрва за огрев, топла облека, како и храна и лекови. Тимовите ќе делат пакети за празникот Водици. Ние за празниците малку повеќе се мобилизира јавноста, но преку целата година Црвен крст Охрид обслужува преку 600 семејства од Охрид и Дебарца кои што имаат најразлични потреби, најразлични барања. Тоа се семејства во социјален ризик, што самохрани родители, што лица со хендикеп. Значи сите нив гледаме навистина да ги обслужиме, да им помогнеме заедно со хуманите наши сограѓани и тоа го правиме во текот на целата година. Помош најразновидна од прехранбени производи, средства за хигиена, облека, најразлични видови на здравствени услуги, интервенции кои што се овде или во странство, купување на лекови, овие билети за автобус кои што треба да одат во различни градови за интервенции и така натака. Од 26-ти, кога го имавме настанот Волшебна елка, каде преку 80 дечиња беа на тој настан и им беа исполнати нивните желби кои што ги имаа ставено во волшебните лампиони на таа волшебна елка, каде што голем број наши хумани сограѓани, фирми, институции, здруженија излегува во пресрет, им ги исполнаа желбите и тие беа среќни на тој настан. Од тогаш започнавме со поделба на хуманитарни пакети, новогодишни пакетчина се до 31 декември, кога беа поделени, значи преку 200 хуманитарни пакети и новогодишни пакетчиња на социјално најзагрозени дечиња, односно семејства. За тоа придонесоа голем број донатори, што поединци, што фирми, компании, здруженија од Охрид и пошироко, на кои и во оваа прилика им се заблагодарувам. Од Црвениот крст апелираат до сите граѓани кои се во можност да донираат, односно да ги следат апелите на службите околу тоа за кој период што е најпотребно за помош на сиромашните.